И здраво, геймери, добро дојдовте во ново видео, што денеска ќе ја играме играта повторно Clash Royale. И е вака, во продавница ги има овие, го има Пека, но јас го имам Пека и затоа. Сакам нешто да ви кажам убаво. Сега вака. Се борев и добив Magical Chest! Супер е тоа! Но нема сега да го отворам, туку првен ќе ви кажам нешто друго супер, што го имаше во продавница и го купив. The Skeleton Army, нормално, супер, супер, најако Skeleton Army. Добро, баш не е најако, но сепак е супер. Тој требаше да се добие на Training Camp, не на Арена 1, туку овде, е овде, еве го. Но јас веќе си го добив. Од тука сите ги имам. Значи, овој го имам, ова, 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 ова го имам, ова, ова, Giant, Принцот, Baby Dragon и Witch ги имав. Само The Skeleton Army го немав и баш најјакиот. Добро, не е баш најјакиот, но нема врска. И сега сите ги имам, бидејќи го купив од продавница. И го имам и многу е јако. Ајде, воа да го отвориме. Пак. Два дијаманти, супер. Сега имаме 17. Да го отворам Magical Chest. Ајде да го отвориме. Ајде. У, колку пари. Добро. Осум карти има, важно. Се молам нешто Legendary. Може ли Legendary да се падне? Се молам. Се молам, Legendary. Не, зашто? А, го имам, еве го, го имам тука е негде, еве го. А, ништо не добив. Ај, ќе се потрудиме повторно да добиеме. Ајде да се бориме веќе. Бидејќи го имаме Skeleton Army. На Арена 5 ли сум? Не приметив. Добро, еве ќе оставиме ова и Skeleton Army. Еве вака. Добро, и принцот ќе оставиме. Мавни, не, требаше да мавне во кулата. И он имал Skeleton. Witch, Baby Dragon, Witch и Baby Dragon се добри против Skeleton Army. Навистина добри. Ставим Balloon, бидејќи Barbarians ич не се добри против он што ми остави. Но ми треба Baby Dragon. Оставам сега. Не можам ни една да му уништам, не ми дава. Не ми дозволува он. Да ставам, не, не се става така. Ќе ставам Barbarians. Ќе ставам и Goblin Barrel. Ми треба Skeleton Army сега. Убите го. Така. Е, касно ставаш. Он ми уништи една, ајде и ние сега. Мавни право во кулата. Забрзај се и мавни право во кулата. Ај, не бе! Мораше ли? Мораше ли секогаш така? Да, ми треба сега принц. Дефинитивно ми треба сега принц. Но еве, Witch ќе ставам. И Goblin Barrel ќе ставам. И Balloon ќе ставим. И принц нејќеме да ставиме. Принц нека си отиде до никај, па ќе ставиме Пека да видиме кој го имам ја. Ставиме овде Skeleton Army, да не ми мавне тука. И ваа е добро против скелетон. Навистина е добро. Само пазете се, пазете се, не. Ќе биде нерешено. Не! Убите ги одма, убите ги, убите ги, убите ги, убите ги, убите ги, така. И пред него ќе биде скелетон арми. Ете така. Моите скелетон арми и принц против неговите скелетон арми и Baby Dragon. Кој ќе изгуби? Јас. Секогаш мора јас да изгубам кога ќе се бориме скелетон арми против скелетон арми. Мора ли секогаш јас? Еве, скелетон арми ќе стане, еве. А, не, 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 не. И што направивме сега? Ништо. Само изгубивме. Нема, бе, право, не, право, не, не! Колку демедж, знаете ли тоа колку многу демедж прави? Не, нерешено ќе биде. Ојде. Чао, чао. Добро, тоа беше многу лошо, но сепак и добро беше што не изгубивме, беше нерешено. И не знам, на арена 5 сум. Ќе ставиме веднаш балун овде назад, пред балун ќе ставиме Baby Dragon и таму баш ќе го ставиме Goblin Barrel. Нека експлодира тоа. Така. Сега ми треба Witch овде. За да се спасиме од овие. Еве ќе ставам принц. И принцот, те молам, мавни. Мавни право во кулата, право во кулата, бе. Ми го забрзна. Ајде, зимам круна. Значи, принцот прави 200 демедж, 213 демедж. Тоа е супер. Но сега во моментов не гледам многу добро. Ќе ставиме Goblin Barrel. Не! Ми треба сега Witch. Овде. Да помогне. Да помогне, вештерката помага. Помага вештерката. Не смееме да изгубиме. Еве, бе, скелетон арми. И плюс тие Witch што ги испушта. Оти стави Barbarians. Не знам. Добро. Добро е. Мавни право. Така е, право во тоа. Како и да се вика. Победа! Кој ќе победи? Кој ќе мавне последен? Goblin Barrel. Прва победа е за тебе, Goblin Barrel. Така е, Goblin Barrel. Супер. Имаме Crown Chest, но не можеме во оваа епизода да го отвориме, бидејќи тоа е тоа за ова видео. Се надевам дека ви се допаѓаше. Ако ви се допаѓаше, ставете лајк. Ако не, дислајк за тоа што беше нерешено. И пишувајте прашања. Мислам, пишувајте кои видеа сакате да снимам, кои игри сакате да ги снимам. И тоа е тоа. Чао!